Андреј Анѓеловиќ, студент на Градежен факултет во Скопје, поет, прозаист, колумнист. За мене како прво учество на одскочна даска, неверојатно искуство. И сите што учествувавме, мислам дека заслужуваат да бидат избрани да не претставуваат, затоа што имаше доста квалитетни поети, а сепак дружењето и разговорот со самите поети беше нешто најубаво целата вечер. Пишувам од прва година средно, кога самиот контакт со класиците, а немам за сега ништо издадено, но некои од моите песни се објавени на различни портали, како песни, така и колумни. Претежно ја следам македонската книжевна сцена, затоа што гледам дека има голем бунт во македонската поезија. Како странци, поети при срце ми е Сергеј Есенин, но од македонските Андреј Алсади. Многу ќе речат дека не се спојува, но кај мене е спротивно. Јас мислам дека и науката и книжевноста во еден момент се испреплетуваат меѓусебно. Не е познат начинот на кој, само е тоа откровение некое што се добива. Но да, поврзани се и секој треба да биде најпрвин поет и уметник, за да после се префрли на науката и да има добар придонес во науката. Пријатна вечер со многу добри песни. Возбудено и среќно. Освен што треба, најпрвин треба да престанеме со војна во душевна смисла во себе, за да потоа и на лице место покажеме во општеството да престане, на тој начин да престане војната што се одвива во општеството. Соголување и откривање на сопственото јас. Океј, фала ти.